За католичките верници денес е Велики петок, денот на најголемото Христово страдање, ден кога верниците размислуваат за неговата жртва и искупување на сите гревови во негово име. Денес е Велики петок, ден на жалост за сите нас христијани кој велик ден го славиме според Грегоријанскиот календар. Велики ден, Велики петок е ден на строг пост и немрст. Тој е денот кога се спомнуваме на Исусовото страдање, распнување и смртта му на крстот. Тој е ден на тишина, на жалост, во кој тишината и очајот се испреплетуваат, ден во кој човештвото ја гледа силата на Божјата љубов.